Бугарија не ѝ дозволи на телевизија Сонце да присуствува на комеморацијата по повод смртта на Јане Сандански. Настанот традиционално се одржува секоја година на 17 април во Мелник. Откако телевизијата се обрати до бугарската влада преку нивната амбасада во Скопје, им беше вратен одговор дека не се дозволува снимање и правење репортажа од овој настан без друго образложение. Потсетуваме дека минатата година телевизија Сонце и други телевизии од Македонија, како и група граѓани, беа вратени од македонско-бугарската граница. Ним не им беше дозволено да присуствуваат на настанот кој го организира ОМО Илинден Пирин. Се очекува и годинава да се случи истото. Со овој чекор Бугарија го крши правото на слободно информирање. Нашиот источен сосед уште еднаш покажа дека нема слух за Македонците кои живеат на нивна територија. А настанот е јавен. На истиот се очекува да присуствуваат традиционално многу граѓани на Бугарија, како и македонски граѓани. Со ова се кршат сите човекови права согласно конвенциите. Бугарија е членка на Европската унија. Според основите на новинарството, ние се обративме со известување дека ќе одиме на работна задача, да проследиме настан кој е значаен за традицијата и историјата. Тоа секаде во светот е формално барање, само во Бугарија, и тоа исклучиво за македонските медиуми, тоа е забрането. Телевизија Сонце донесе одлука и ги информира сите релевантни институции, а се очекува реакција од Здружението на новинари на Македонија и Европското здружение на новинари, како и од останатите европски и светски институции. Откако телевизија Сонце се обрати до институциите во врска со забраната за снимање во Бугарија, од Здружението на новинари на Македонија не информираа дека тие го известиле Здружението на новинари во Бугарија, преку нив и владата на Бугарија. Здружението на новинари на Македонија во писмото упатено до овие институции му кажало од потребата од слободно информирање. Сега и официјално Здружението побара од Бугарија дозвола за снимање на комеморацијата за Јане Сандански на 17 април во Мелник. Како што не информира Насер Селмани, претседателот на ЗНМ, тие очекуваат официјален одговор. Ако тој биде негативен, тогаш ќе се информира и Европското здружение на новинари, а и европските институции за кршење на правото за слободно информирање. А македонските новинари, речиси секоја година, имаат проблем да го следат настанот кој го организира ОМО Илинден Пирин. Минатата година сите новинарски екипи беа вратени од македонско-бугарската граница. Се очекува истото да се случи и годинава.